Засилувањата од африканскиот континент од една од најфудбалерските земји, Нигерија, ќе бидат дел од екипата на шампионот во женски фудбал на Македонија, ЖФК Кочани. Ако некогаш Американецот Апшоу беше првиот црномурец спортист кој играше за кочанска екипа, кога се во прашање дамите, во историјата со црни фудбалерки ќе влезе двократниот победник од минатата фудбалска сезона. Телевизија Кочани дознава дека доаѓањето на две црномурести репрезентативки од Нигерија е завршена работа и дека деновиве треба да се окончаат само формалностите околу визите и авионските карти, за да пристигнат во Кочани и да им се придружат на актуелните шампионки. Иако на дело никој ги нема видено двете фудбалерки, сепак фактот дека се репрезентативки зборува за нивните фудбалски квалитети. Доколку сѐ биде како што треба, најверојатно за неколку дена кочанската јавност ќе може да ги види засилувањата, кои треба да бидат пресудна алка во потврдувањето на титулата и во ова првенство. Тренерите Јовановски и Андонов ќе имаат сложена задача за релативно кусо време да ги аклиматизираат засилувањата и да ги вклопат во составот, кој се очекува да биде најсилен во кусата историја на женскиот фудбал кај нас.